Иако земјоделците речиси заборавија кога последен пат заврнало во Кочанската котлина, сепак врнежите кои деновиве го зафатија регионот не се презадоцнети и живот значат за културите и за посевите. Посебно се добродојдени за есенските посеви, пченицата и јачменот, бидејќи ќе овозможат забрзана вегетација, што е предуслов за успешно презимување, но и целосно влагата во почвата позитивно ќе се одрази врз растителниот свет. Умерените, но долготрајни врнежи веќе ги подигнуваат нивоата на подземните и протечните води, што влијае и на зголемувањето на дотокот во акумулациите во регионот, пред се во Калиманци. Уште поповолно е тоа што синоптичарите најавуваат нови врнежи од дожд во низините и снег во планините, што ќе придонесе за целосна нормализација на влажноста на почвата. Поради тоа се очекува да протечат пресушените извори и чешми во рицко-планинскиот дел, што е значајно за населението, за добитокот, но и за дивечот. Дека дождот не е добредојден за сите зборуваат реакциите на семејствата кои живеат во полските села, кои веќе се жалат дека дворовите им се полни со вода и дека и оваа есен ќе имаат проблеми со одводнувањето.